Вечерва завршува предизборната кампања за првиот изборен круг од локалните избори, а утре гласаат болните и изнемоштени лица во затворно и лица кои се позитивни на COVID-19. Во 10 општини од југоистокот, според единствениот избирачки список, право на глас има 149.797 граѓани, кои истото ќе го искористат на 276 избирачки места. Утре пак, правото на глас ќе го искористат 1593 болни и изнемоштени лица, но и 11 ковид-позитивни пациенти. Најмногу болни има во општина Ново Село, таму се пријавени 377, а најмалку во општините Конча и Дојран по 36. Во трите неголеми општини, во Струмица, право на глас во недела или на првиот изборен круг има 49.800 граѓани. Тие на 83 избирачки места ќе се изјаснуваат за еден од тројцата кандидати за градоначалник и 8 советнички листи. Утре во општина ќе гласат 328 болни и изнемоштени лица, а нема пријавено ковид-позитивен гласач. Во Радовиш право на глас има 24.540 лица. Тие ќе гласат на 44 избирачки места. Утре таму може да гласат 100 болни и тројца позитивни. Во ова општина има пријавено 4 кандидати за градоначалник и 6 советнички листи. Во Гевгелие се запишени 19.076 избирачи кои ќе се изјаснуваат на првиот изборен круг на 37 избирачки места за 5 кандидати за градоначалник и 6 советнички листи. Утре во ова општина ќе се изјаснува 160 болни изнемоштени и 20 позитивни гласачи. По број на избирачи следува Босилово со 12.327 граѓани. Со право на глас во Ново Село има запишено 11.309 гласачи. Во Василево 10.681, во Валандово 9.992 и Богданци со 6.633 граѓани со право на глас. Најмалку запишени избирачи има во Конче, каде има 2.769 гласачи, но и во Дојран со 2.670 избирачи. Гласањето за првиот изборен круг ќе биде во недела од 7 до 19 часот. Годинава за прв пат ќе се спроведува и биометриска проверка на гласачите, кои ќе мора да остават отпечаток од прст пред изјаснувањето на гласачката кутија.